Сите кон Бога да ми. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама куќа голема. Да не сме некој празник денес? Шо сме? Не, пошто немаше знамиња по улициве кога идев навака. А проверив ова календарчето православно, не сме Велигден, не сме Крстовден, не сме Ѓурѓовден. Овој Газовден помина на 2 февруари. Е, кога сме веќе кај Газовден, некои владици од МПЦ сакаа 2 февруари да го направат слава. Само не можеа да се договорат на кој светец да му го даат денов. Демек, оној светец што ќе го добиел денов, ќе го биело лош глас. Е, после овие од нашево геј здружение им дадоа одличен предлог. 2 февруари да биде ден на Боки Великомаченик. Само предлогот не им беше прифатен, пошто тогаш денов ќе требаа да го префрлат од 2 на 13. После тука има уште еден друг проблем. Шо ако, да кажеме, славава се падне у посен ден? Па кој ќе може тоа да го контролира, бе, луѓе? Некој сигурно ќе се омрси и ќе ја расипе славава. Како и да е, шо и да е ден денес, нели? Важно, мене ми е супер и редно е да ви се представам. И јас сум геј. Али не сум Сергеј. Туку Кире. Кире Банана Мен. Кога си геј, за мене е океј. Знаете педер како се ослободува од кондомот? Па ќе прдне. Да бидеш геј, тоа значи као да си од онаа групата нулта. На сите го даваш, а го примаш исклучиво од своите. А знае некој која е разлика помеѓу педерска свадба и ова ортодоксна обична свадба? Па на педерска свадба два пати ја свират „Зете, мили зете“. Да нима некој геј вечерва тука? А? Не, стварно, ајде да видам кој е наш. Ајде, ајде, кренете рака. Кој признае, до пола му се прашта. Ајде, има геови? Ајде, кренете раце, прстиња горе, одиме поред. Да не сте вие геј? Не? Не, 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 а, не, добро, добро. Геј? Не, не. Мора да сте вие геј. Не? Комси, комса? Добро. Значи, нема геови вечерва? О, гледам дека ќе ми биде многу тешко меѓу толку хетеросексуални мажјаци во салава. Е, како бе така? Све тука, сите пушки берданки, ни една двоцевка. Добро. Шо е тука е баш штета што нема геови тука во салава. Оти да бидеш геј денеска е престиж. Кога ќе ти рече некој геј, тоа као да ти дал благородничка титула. Се осеќаш као витез. Еве, дали сте виделе во владата педери? Дали некој видел во владата педери? А? Па во владата нема педери. Сите се геови. Пардон, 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 пардон. Сите се витези. Витези на дркалезната маса. Кога си геј, тоа со себе носи одредени предности. Например, дали некој од вас видел сиромашен геј? Геј што нема пари да си ги плати сметките на ЕВН или на Топлификација. Видел некој таков? Видел некој невработен геј? А дали некој од вас видел геј што пати од тврда столица? Па нема такви, бе, луѓе. Јас затоа многу се нервирам кога нашиве геови овде во Македонија цело време плачат како некои пешковци дека тука ги третирале како граѓани од втор ред. Па еве, ја, на пример, сум геј, али уопште не се осеќам као граѓанин од втор ред. Јас сум геј од прва класа, а не граѓанин од втор ред. А вие у вториот ред како се осеќате? А? Добро. А, добро, шо и да е, ако нема геови вечерва, здравје, нели? Доволно да има барем по некој педер за шоуто да може да продолжи. Е па вака. Прекарот Банана Мен го добив зашо како мал со едно другарче од маало нон-стоп си се мачувавме со банани. И мене он секогаш ќе ми ја избиеше бананата од раце и ме прободуваше со неговата. Многу сакав кога ќе ме прободеше со неговата банана. Уствари, ја него му попуштав. Намерно ќе испуштев мојата банана за он да ме боцне со неговата. И подобро што ме викаат Кире Банана Мен, оти познавам еден давајгаз што го викаат Ананас. Поточно го викаат Ананас Мен. Знаете зашо го завикаат така? Кога и да правевме некоја геј журка, ова типчево ќе доеше на журкава и после само 5 минути го гледаш си ги соблекол гаките, се натртил и некој го натегнал. И после сите овие на журкава се собираа околу овој натегнатиот и му викаа: „Ананас, ананас, ананас.“ А овој натртениов обично у тој момент се вртеше онака кон овој што го трти и низ стиснати зуби онака ќе му речеше: „Еј, кога веќе ти дадов тебе, ќе треба и на другиве да дадам.“ Ете, затоа него го завикаа Ананас Мен. Инаку, уопште тоа не е точно кога викаа дека педерот три пати се стануело. Ја, на пример, станав педер од прв пат. Од првата банана. Али затоа, тоа е затоа што сум ја така роден, абе, јас сум роден да бидам педер. Ама познавам луѓе кои што не се родени да бидат педери. Туку педери стануваат чекор по чекор. Тогаш куршум не те дупи, сабја не те сече. Ама затоа ЕУ те дупи, НАТО те дупи, а ДУИ те сече. Тогаш си педер со гаранција. Не се. Инаку сум се родил под многу сомнителни околности. Уствари, и тие околности некако подоцна ја одредиле мојата геј судбина. Уствари, ја два пати сум се родил. Кога била мајка ми трудна со мене, било многу ладно, биле на гости со татко ми, и кога се враќале дома, лифтот не работел и тргнале да се качуваат пешки по скали и некаде на 10-тиот кат на мајка ми и пука водењакот и она тука легнува на скалите и почнала да ме пораѓа. И татко ми у тој момент, испаничен, се качил до 15-тиот кат кај што сме живееле, се јавил на брза помош, арно ама нели брзата помош каснела, татко ми се симнал доле на 10-тиот кај што мајка ми ме пораѓала и нормално како секој добар сопруг почнал да ја бодри. „Диши, пичка ти матерна, диши!“ И оваа, нели, така бодрена, нели, од својот сопруг, буквално ме катапултирала во неговите раце. И татко ми вака ко ме фатил, ме видел колку сум мусав и го фатило паника дека можам да настинам тука на скалите, а брзата помош уште ја немало, и решил у таа паника да ме врати, овај, од таму од кај што сум излегол. Али у паниката, место да ме врати на мајка ми пичката, тој зел, бутал, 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 бутал и ме набутал у она погрешното место. За малку ќе сум се угушал. Ама тогаш дошле овие од брзата помош и успеале да ме извлечат. И нели, бидејќи два пати сум се родил, и сум се родил како здраво дете, овие уопште не сакале да ме однесат у болница, туку ме пуштиле дома и ме донеле дома, ме легнале у креветчето. И некаде на полноќ ми кажуваше мајка ми, дошле овие трите наречници да ме даруваат, нели, да ми ја проречат судбината. Ама, дали дека сум се родил вториот пат од тоа погрешното место, овие наречниците не биле жени, туку мажи. Целите депилирани и во танга. Се викале Јапешко, Типешко и Тојпешко. И прво ме зел овој од вамо, овој Јапешко, ме зел вака и како ме зел, јас сум почнал да вриштам. И сум ги подал рацете кон вториот. Како ме зел вториот, ја уште поише сум почнал да вриштам, сум ги подал рацете кон третиот. Тогаш третиот ме зел и рекол: „Колеги драги, малиов ќе биде од кол на кол, нека е жив и здрав.“ А тогаш ме зел овој вториот, ја пошто не сум престанал со вриштење, ме штипнал само малце за газето, ја одма сум престанал да вриштам и тогаш овој вториот рекол: „Колеги, малиов што ќе биде од кол на кол ќе биде, ама ќе биде и ќути си, трај си, за газа да те штипна, дај си. И тогаш најпосле ме зел пак овој првиот и како ме зел, јас сум му го зел средниот прст од раката, сум си го бутнал во уста, сум го цицнал и сум заспал. Тогаш овој првиот рекол: „Колеги мои, меѓу другото, малиов ќе биде и Мижи Бутај.“ Мала, мала, мала група педери, овдека во градани. Мала, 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 мала ни е да.